Спиро Јовановски, кој што покрај член од групата Плетенка од Битола, бележи своја солистичка кариера. Тој се фали на некој начин со своето ново инструментално ЦД, одсвирено на кларинет и саксофон со добро познати македонски изворни песни. Младиот професор по музичка култура од Битола Спире Јовановски неодамна го пласираше своето прво инструментално ЦД. Новиот материјал се состои од осум инструменталки, поточно македонски народни песни. Инструменталките Спире ги свири на дувачките инструменти, кларинет и саксофон. Тоа е моето прво ЦД. И на него има не само нови, има и стари преработени ора македонски. Па се надевам ќе му се допадне на нашиот народ. Така, промоција сѐ уште нема ова ЦД. Така, нема промоција. Промоцијата, значи, ќе биде кон крајот на октомври, заедно во соработка со телевизија ИНТВ. Спире за ова ЦД бележи соработка со врвни музички имиња од македонската сцена, како маестро Милан Завков, Илија Филиповски, Коста Стевановски и многу други, како и членовите на групата Плетенка, со кои Спире бележи заедничка соработка и настапи. Помеѓу другото, Спире најавува снимање и на видеозаписи за некои од инструменталките на новото ЦД во соработка со ИМ продукција.